Православните християни се во очекување на Великден, денот кога воскресна Исус и покажа дека животот секогаш е посилен од смртта, колку најмладите знаат и што прават за Великден. Великден се слави за воскреснувањето на Исус Христос. Вапцаме јајца. Се крчкаме кога одиме во црква. А што во очи на Великден прават возрастните? Пуваме. Воше, зеленчук, такви работи. Моментално се усеки работа на предпразнично разположение. Починава поготово пазаруват пензионерите. Поготово се бара сега пас за празниците, колко си нема и некои ще си имат парички тражда ягнешко месо. 370 ягнешкото. Свинското моментално падна му цената. Идентично, повеќе муштери и раздвиженост има и на пазарите. Секогаш пред празниците, например, како Великден е голем верски празник, прометот е зголемен, повеќе се купува зеленчук, овошје, салати. Великден е ден и за домакинките. А јагнешко се разбира. Сепак, за предстојниот празник први се подготвиат дечињата, кои ги представиат своите великденски декорации. Дечињата можете да видите дека на место изработуваат, украсуваат јајца, а истите јајца кои што се на изложбата, маркетот Елкос ги поклонува на своите муштери во деновите понеделник и вторник. Да правам за во јајце жолто. Моето јајце има светки. Ово го изработив сега на ово штант и ми требаше околу 10 минути. Ова година наградите ги добија Ванчо, основното училище Ванчо Парки, градинката Вера Циривири Трена. Ние заедно со учителките бојаме јајца за Великден. Јас со другарите бојав јајца. Би сакал да честитам на воспитувачките, на учителките, на дечињата пред се за вложениот труд и за прекрасните изработки. Голема благодарност до наставниците кои активно се вклучија, се со цел да изгледа вака како што изгледа. А и овој Велик четврток не помина без характеристичните јајца со знакот на Верджина. Пред Христово воскресение да се најде во кој јајце, тоа е од Бога сигурно надарено да у нашите куќе да го има. Но, пред или за време на празниците да започнат, добро е да се појават и на друго место. Па Божиот храм треба почесто да се да се посетува и да се учествува. На кој начин? Значи преку пост, покаяние за човек да може почесто да се причествува, да се соединува со Бога. Јас спомнав, ние го имам утрешниот ден кога целиот град ќе го посети храмот Божи. Свој препораки за Великден има и полицијата. Граѓаните пред да ги напуштат своите домови, да ги преземат сите необходни мерки за заштита на истите од кражби, односно да ги заклучат влезните врати, вратите од терасите. Како учесници во патниот и пешачкиот сообраќај, укажуваме на крајно внимателно однесување, при што апелираме до сите возачи да се воздржат од конзумирање на алкохол кога управуваат со моторни возила, а брзината на движење да ја приспособат според условите и состојбата на патот. По повод Великден, во источниот регион, богослужби ќе се служат во сите храмови во 11 општини од истокот.